Хартиените потврди за царински долг кои се потребни за упис и промени на правниот субјект во Централниот регистар стануваат минато. Централниот регистар со само еден клик ги добива овие податоци од Царинската управа електронски во реално време, што за фирмите и граѓаните значи заштеда на време и ресурси. Хартиените потврди за царински долг, кои се потребни за упис и промени на правниот субјект во Централниот регистар, стануваат минато. Централниот регистар со само еден клик ги добива овие податоци од Царинската управа електронски во реално време, што за фирмите и граѓаните значи заштеда на време и ресурси. Директорката на Централен регистар, Анита Стамнова, вели дека оваа е првата фаза од проектот за надградба на едношалтерскиот систем со обезбедување на доказ за платени царински давачки по службена должност во постапките за упис на промена, пренос на удел. Практично ќе се скрати периодот на добивање на потврдата, ако претходно беа потребни неколку дена да се добие таа потврда и да се патува од другите градови тука во Скопје, сега, благодарејќи на оваа надградба, ќе се овозможи електронско поврзување и добивање на потврдата практично за неколку минути. Значи, ова е првата фаза од надградба на системот, едношалтерскиот систем. Втората фаза, со која што ќе продолжиме ние како координатор во овој дел, е надградбата во однос на документите кои што се добиваат од Управата за јавни приходи, тоа е потврдата за платени даноци и придонеси. На годишно ниво се издаваат од 7 до 9.000 хартиени потврди за царински долг. Ова значеше 5 до 10 дена за обработка на секое барање, што за фирмите и граѓаните низ целата држава претставуваше административен товар.